Мит или вистина? Можеш да напредуваш и без да вложуваш во себе. Долго време и самата сакав да верувам дека одговорот е да. Работев, се трудев, имав резултати, но во еден момент сфатив дека стојам во место. Без финансиско вложување во својата глава, во личниот раст и без постојани едукации, напредокот има плафон. Можеш да го повторуваш тоа што веќе го знаеш и да добиваш исти резултати, но ако сакаш напредок, мораш да излезеш од зоната на комфор. Како? Така што ќе се комитуваш на некој процес и временски и финансиски. Јас свесно одлучив да вложувам, затоа што знам дека стагнацијата е скапа и ме чини повеќе од која било едукација. И тоа не беше фрлање пари, туку превземање одговорност за сопствениот раст. Давав на почетокот пари кои ги немав. Се снаоѓав, како што порано ќе се снајдев на одмор кога немам пари или да купам кондури, фармерки. За нашите приоритети секогаш се снаоѓаме. Затоа денес живеам и работам по тој принцип. И истото им го советувам и на другите, затоа што не верувам во живот во кој се помируваме со медиокритет. А сега ме интересира твоето мислење. Дали може вистински да се напредува без вложување во себе? Пиши ми во коментар.